Општините во регионот до крајот на месецот ги очекуваат и последните приливи на средства од данокот на имот. Оваа година скоро во сите општини има висок процент на наплата, односно над 80% веќе се собрани парите. Највисок процент на наплата на данок на имот има во општина Виница, или 90% од граѓаните и фирмите ја имаат подмирено оваа обврска. Потоа следат Пробиштип со 85%, Штип, Кочани, Делчево и Берово со над 80%, а до крајот на годината општините очекуваат над 95% наплата на данок. Сите оние кои имаат заостанат долг од претходните години и немаат платено за тековната 2015 данок на имот, општините ќе вршат присилна наплата на долговите. Мораме да кажеме дека во тек е и постапка за присилна наплата, бидејќи имаме поголем број на граѓани кои што ги немаат подмирено долговите по основ на данок на имот, и тоа не само за 2015 година, туку неколку години наназад. Така што уште еднаш, значи, еве апел да се платат сметките, бидејќи општината веќе работи на изготвување на новите даночни решенија кои што ќе бидат дистрибуирани во текот на 2016 година. Парите собрани од данок на имот на општините е битна ставка за полнење на буџетот за наредната година. Најголем процент од парите општините ги добиваат од наплата на данок на промет на недвижности.